Посетата на Доналд Трамп на Британија, која е проследена со голема помпа, но и со протести против него, е дизајнирана да го зајакне сојузот меѓу двете земји, кој е затегнат поради различните ставови во врска со Брекзитот и трговските односи спрема Кина. Секако и да се потврди безбедносната соработка на 75 годишнината од сојузничкото истоварување на Денот Д во Втората светска војна. Mr. President, as we look to the future, I'm confident that our common values and shared interests will continue to unite us. Tonight we celebrate an alliance that has helped to ensure the safety and prosperity of both our peoples for decades, and which I believe will endure for many years to come. Претседателот Трамп во говорот на раскошниот банкет во негова чест во Бекингемската палата, нарекувајќи ја 93-годишната кралица за одлична жена, рече: This evening, we thank God for the brave sons of the United Kingdom and the United States who defeated the Nazis and the Nazi regime and liberated millions from tyranny. The bond between our nations was forever sealed in that great crusade. Државната посета на Трамп на Британија беше ветена од страна на британската премиерка Тереза Меј во јануари 2017 година, кога таа стана првиот странски лидер што се сретна со Трамп, откако тој ја презеде функцијата. Од друга страна, анкетите на јавното мислење покажуваат дека претседателот на Соединетите држави воопшто не е популарен кај Британците.